Пред малку Министерството за финансии соопшти дека е издадена евроврзница од 500 милиони евра со историски најниска каматна стапка. Гостин во овие вести, како што го најавивте, извршниот директор на Сојузот на стопански комори Митко Алексов. Господин Алексов, како Сојузот гледа на ова ново задолжување на државата? Така, добар ден. Ставот на Сојузот на стопански комори во однос на задолжувањето е дека во колку се направи проценка и се донесе одлука дека има потреба од задолжување на државата, тоа да се ефектуира од надворешни извори под поволни услови кои би биле во моментот, односно да ова задолжување не се прави на домашниот пазар, значи преку благајнички или државнички или државни записи, со цел овие средства од на домашниот пазар да останат и да бидат пласирани во стопанството, односно искористени од стопанството. Према информациите кои ги имаме, нели, согласно соопштенијето од Министерството за финансии, историски е најниска каматната стапка од 3,97%. Значи, ова е трета евроврзница. Првата беше со каматна стапка од 4,6%, втората од 9,8%. И према најавите, ќе биде искористена за буџетска подршка во ова и во следната година, меѓутоа исто така и за подмирување на достасани обврски по однос на надворешниот долг што го има државата во следниот период. Така, до крајот на месецот треба да се реализира новата четврта транша од Европската инвестициска банка. Тој кредит исто така по поволни услови наменет за инвестиции и обртни средства за малите и средни предпријатија. Вие ги застапувате малите и средни предпријатија, како гледате на ова нова кредитна линија? Значи, оваа кредитна линија, која е со субвенционирана каматна стапка од 5,5% на годишно ниво и е за цело време трајање на кредитот. Кредитот е во трајање од 8 години, со грејс период од 2 години, е најповолна кредитна линија која може и со услови кои може да ги добие било кое микро, мало или средно предпријатие од комерцијалните банки. До сега оваа кредитна линија беше искористена токму од овие компании, значи према званичните информации преку 1000 компании ја имаат искористено во првите три транши од 250 милиони евра и се имаат генерирано и доста работни места, значи придонело за зголемување на вработувањето. Према званичните информации, негде околу 15.000 вработувања има генерирано токму оваа кредитна линија, односно компаниите кои ја искористиле кредитната линија. Новата транша доваѓа токму на време, значи првите 16 милиона во втората половина на јули, значи веќе сега, а до крај на оваа година најавено е околу 40 милиона дека ќе може да бидат искористени, а остатокот од 60 во почетокот на следната година ќе бидат искористени токму од малите и средни предпријатија како за подобрување на тековната ликвидност, меѓутоа исто така и за одредени развојни и инвестициони програми кои ги планираат домашните компании. Така, со оглед на тоа дека премиерот најави можно дека оваа транша ќе биде последна, а дали на стопанството му се потребни ефтини кредитни линии како оваа? На стопанството му се неопходно потребни ефтини кредитни линии со цел пред се да биде конкурентно во своето производство, да произведува производи кои ќе може да ги пласира на странските пазари и да има полесна достапност на до финансии. Да се надеваме дека кредитниот раст веќе покажува одредени значи на раздвижување во оваа година споредено со минатата, значи минатата околу 5,1% беше, оваа година очекуваме околу 7-8% и очекуваме дека сигналите од Народната банка во делот на есконтната каматна стапка дека ќе бидат следени и од комерцијалните банки, така да пласираат средства со поповолна каматна стапка токму за микромалите и средни предпријатија. И за накрај имаме зголемен раст на бруто домашниот производ. Какви се очекувањата на Сојузот во однос на економските движења до крајот на оваа година? Значи, првиот квартал ни беше позитивен, 3,9%, што е многу важно, станува збор за акцелерирачки раст на бруто домашниот производ во првиот квартал, бидејќи минатата година беше 2,9%. Према сите индикации и вториот квартал ќе ни биде
позитивен. Како и да е, сојузот на стопански комори се уште останува на својата проекција дека растот годинава од 3,5% е остварлив и реален и можеме ние заедно со владените како стопанство, заедно со владените политики да го оствариме овој економски раст. Сметаме дека главни агрегати во создавањето на бруто домашниот производ секако ќе бидат капиталните инвестиции, значи продолжување на инфраструктурните проекти со предвидената динамика, значи во делот на јавната потрошувачка, потоа секако странските инвестиции кои веќе се ефектуираат и кои се најавуваат како во економските зони, меѓутоа и во другите зони низ територијата на Република Македонија, секако тука се и домашните инвестиции. Третиот агрегат, извозот, кој веќе имаме податоци дека токму еве овие компании кои се во зоните остварија околу пола милиарда евра извоз во првата половина од годината, значи очекуваме да се оствари предвидениот износ од околу една милиарда извоз и евидентно е намалување, односно зголемување на покриеноста на увозот со извоз од нашата држава. Значи, тоа е еден тренд кој ќе продолжи. Тука би го спомнал исто и континуираниот раст на индустријското производство 12-13 месеци наназад. Во првиот квартал имавме 3% раст на индустријското производство, а еве само во мај, према податоците, 9,7 или 9,8% раст. Четвртиот агрегат, личната потрошувачка, исто така очекуваме раздвижување и во овој дел. Тоа пред се ќе се однесува на зголемената вработеност токму на нашите граѓани и сограѓани кои ќе работат во овие компании, дали странски, дали домашни, врз основа на остварените инвестиции, потоа најавеното, односно зголемувањето на пензиите и социјалните трансфери, исто така и зголемувањето на платите на јавната администрација, кои овие средства ќе се појават на пазарот како лична потрошувачка. Ви благодарам на гостувањето во овие вести.